Семејствата на деца со посебни потреби од штип денес и утре ќе имаат можност да се запознаат со правата од трите аспекти – социјалниот, здравствениот и образовниот. Во Македонија се уште нема регистр за тоа колкав е бројот на лицата со попреченост. Штипското здружение Сплотени срца, во кое членуваат околу 300 семејства, истите секојдневно се соочуваат со низа проблеми околу законската регулатива. Ќе бидат одржани повеќе предавања од разни области за едноставно водителите да знаат кои се прават и обврските во ово општество, бидејќи многу водители не го знаат тоа. Едно од правата кое е загарантирано со закон е правото на образование. Ова право има овозможува на родителите да одлучат како вид на образование е најдобро за нивните деца. Секој закон од секој аспект си носи посебни права кои што можат да ги користат во зависност по причината што ја имаат тоа право и можат да го остваруваат. Воопшто еве конкретно можам да зборувам за законот за основно образование, нели, во кој што јасно стои целот е тој што одлучува каде во кој тип на образование ќе го вклучи своето дете, а ги има опциите на посебно основно образование или посебни паралелки интегрирани при редовното образование и редовно образование. Оно што е најважно за лицата со пречки во развојот е раната интервенција и вклучување на стручен кадар уште во предучилишното образование. Раната интервенција е клучна за успехот и за било што понатаму, дали родителот ќе одбере посебно образование, дали родителот ќе одлучи детето негово да го вклучи во редовно образование, значи без рана интервенција тоа не е можно. Тука е тој значи единствената насока кон која што треба да се движиме за да можеме да зборуваме за било каква, нели тоа што е популярно социјална инклузија на лицата со попреченост. Покрај правни совети родителите денес ќе добијат и стручни препораки од областта на медицината, психологијата и логопедијата со цел полесно справување со сите предизвици кои им ги носи одредена пречка во развојот. Советувањето на родителите на деца со посебни потреби е организирано од Сдружението за правата на децата и младинци со посебни потреби, Асоцијација Ластовица од Скопје.